Атина, Грција, невралгичната точка на Унијата, мекото ткиво на европските надворешни граници. Земја во последните години зависна од економските транши и солидарноста на останатите членки на ЕУ. Последен пат овде во Атина бев во 2010-та. Од тогаш се променија неколку работи. Пред се влади беа социјалистите, ги наследија конзервативците, па на крај дојде крајната левица. Се промени некои елементи во внатрешната политика, пред се во однос на справувањето со должничката криза. Но она што се чини дека е непроменливо, дека е зацементирано, тоа се така наречените црвени линии на грчката надворешна политика во однос на прашањето за името. Иако медиумски не е толку експлоатирано како во 2007 или 2008 година, периодот пред и по Букурешкиот НАТО самит, ова прашање сепак има значење, особено кога во земјата доаѓа новиот шеф на дипломатијата на северниот сосед. Никола Димитров од автомобил веднаш влета во телевизиско студио во мисија на омекнување на грчката јавност, негативно сензибилизирана од потезите на македонските власти во изминатите 10 години. Повторувачките чекори на грчките гардисти се вистинска метафора за синхронизираноста на позициите на актуелната со претходните влади во Атина. Знаеме дека нашиот сосед сака да биде член на повеќе регионални организации. Ние сме отворени да ги поддржиме нивните напори, под услов прво да се реши прашањето со името. Дека станува збор за иста песна за името со различни интерпретатори, се согласуваат и нашите соговорници, обични луѓе кои не гледаат разлика меѓу различните политички гарнитури. Is this government now, Syriza government, is it better than the others? The same things. They're the same. Exist. Doesn't exist different between. They're like Nea Demokratia, like PASOK. Like PASOK, like everybody. All the people for one politic, for good all the people. The politic of the euro is very, very bad. Силниот анти-НАТО и анти-ЕУ сентимент во грчката јавност, организации кон кои се стреми Македонија, не се отсликува врз позициите за името на оваа левичарска влада, чиј шеф на дипломатијата за проблемот кажа дека од географски во времето на Никола Груевски станал идентитетски. Со ваквото тврдење не се согласува првиот човек на Елијамеп, највлијателната think tank организација, не само во Грција, туку и во регионот. Често тоа што Елијамеп го наведувал во своите документи се преточувало во политики. This name issue and the whole general thing has dragged on for too long. I mean, Greece has an interest in having a peaceful, democratic, stable, prosperous neighbor. You're not interested in having a neighbor that is isolated, that is moving towards undemocratic solutions, does not respect human rights, or is not doing well economically, right? And what happened in the last almost 10 years has been sad, because bilateral relations basically were frozen, and developments in your country were not a source of optimism and encouragement from us. Now, there is a new government that seems to have a different approach and wants to change things. I think that should be very much welcome on the Greek side. I believe that we need to move fast. And I insist, it's not just a name issue. It's an agreement on what kind of neighbors we want to be. And what kind of neighbors we want to be includes how each one perceives the other, and what claims there are or should not be vis-à-vis each other. Позитивна и добредојдена е промената во атмосферата меѓу двете земји,
но засега недоволна за напредок за името, вели Нико Смелетис, новинар кој со години го следи спорот. Што мисли за идејата изнесена пред шефот на НАТО? Покана за членство под привременото име, а конечно решение во период на ратификување на пристапниот договор во националните парламенти. No Greek government can accept this proposal because, as I told before, is like to live to the consensus that we had made with very many difficulties in NATO in Bucharest. So I think that the Greek government is waiting some positive steps from your side, not only in the name issue, but for example with the status in Skopje, for the name of airport in Skopje, so to prove that is really the change, the atmosphere and the mood in the bilateral relations. Сепак, професорот Цукалис нема дилема дека доколку декларираната искреност за добрососедство на новата влада биде подкрепена со реални чекори, релаксираниот период за Грција ќе заврши, а Тина ќе треба и самата да покаже знак на добра волја. Yes, I'm sure there are some people in my country, like in any country, that do not want. I mean, there may also be people, who see relations with the rest of the world as zero-sum game. I do not see relations with the rest of the world, and especially with my neighbors, as a zero-sum game. There's a positive-sum game to be had between our two countries, a very positive sum game. And we missed our chances now for more than 20 years. But you believe that there can be a restart of the whole process? Oh yes, I always believe that this is possible, but it will require effort and it will require also political courage. Because at some stage, politicians in your country and mine will have to go and defend in front of their public opinion an agreement that is short of the maximum they've been advocating for a long time. But you're optimistic that if Skopje delivers, Athens will be... It could be ready to deliver. I hope so. I very much hope so. But I cannot guarantee it. There will be people who will fight it, no doubt. But a serious compromise on a whole package can be something that can be, I don't like the word sold, but something that can be defended seriously in front of the public opinion. And that's something that we should bear in mind. Независно што пораките од Атина засега не се многу позитивни, не е тешко да се констатира дека со заминувањето на Груевски од власт заврши релаксираниот период на грчката влада во однос на прашањето за Македонија. Атина е под засилен притисок на Берлин, Брисел и Вашингтон за да се деблокираат евроатлантските интеграции на соседот. Тој притисок природно ќе расте ако новата влада покаже резултати во реформите и ако пријателската реторика кон Грција ја подкрепи со практични чекори за градење доверба. Во нивно очекување од Атина за 360, Владимир Мирчевски.